Министерот за надворешни работи Бујар Османи пред медиумите излезе за да зборува за темите на преспанскиот форум, но новинарите најголема заинтересираност изразија за прашањата меѓу Македонија и Бугарија. Што се однесува до изјавата на министерката на Португалија за Европа, Ана Паола Закаријаш, која изјави дека македонскиот јазик бил дел од бугарскиот, Османи рече дека да Силва изразил жалење. Изрази жалење за начинот на кој што е тоа формулирано и ја реафирмираше уште еднаш позицијата на Португалија дека нивниот став и кон однос на јазикот, и кон однос на сите други прашања кои што се дел од спорот со Бугарија, се остануваат само тие што ги има во пишаниот документ како предлог. Што се однесува до ставот на Бугарија дека македонскиот јазик е бугарски и дека е кодифициран во 1945 година, Османи вели. Предлогот на председателството е тоа да се даде унилатерална изјава во која што од нас се очекува само да се потврди фактот дека јазикот е кодифициран како примарна кодификација во 45. Овие изјави министерот Османи ги даде во рамките на настапот пред медиумите на форумот во Преспа за диалог.